njihovoj kući, da gi poseti, da izvrši ibadet, da gi vidi svoji braća, to je dokaz дека во таквите луѓе, во таквите верници, во таквите срца, постои иман, страв од Аллах Азза ва Джелле. И затоа Аллах Азза ва Джелле во 258 места наредува богопојазливост, наредува богопојазливост, порачува богопојазливост. И примерно се Аллаху алейхи ва селем, кога некој асхаб ќе му речеше, ја Расул Аллах, ео си ани, Аллах пегамбере, порача ми нешто, اتقي الله حيث ما كنت إما يقول لهم الله قال إذا سي وأكبي سيئة الحسنة تموها إبوست لوشو ديو نبري دوبرو تشيبو إزبرشي وخالق الناس بخلق حسن إب أدنسويت سي أدنسويت سي سلوجتو سول نايدو بار كاراكتر مورا تو الحديث كو بريجي ترمزي أحادي صحيح دراجي براجا وحديث كو برادوستن ركو بيغم رسال الله عليه وسلم إن من عباد الله أناسا نفستنا إما نكوي أتا لهوي تروبوي да видиш Аллах в роб, драги браќа, тоа е најпочестена позиција. Тоа е најголема титула да можеш да постигнеш да бидеш слуга на Аллах за ваджелја. Бидеш и денеска луѓето се, те и сам до дина, те и сам до дирхам. Вели Пејгамбер селем, проклет да биде робот на дуња лук, проклет да биде робот на дина и на дирхеми, да бидеш роб на Аллах за ваджелја. Тоа е највисока титула, највисока позиција и најголемо богатство да му робуваш, да му служиш на Аллах и да знаеш зашто си дошол на дунја. Валлахи, еден филозоф француски вели, дојдов, зашто дојдов, каде ќе одам, не знам. Види, луѓе кои не знаат зашто се дојдени, од каде се дојдени, зашто се дојдени, што ќе биде со нив, тие луѓе немаат мисија, тие луѓе немаат визија. Замисли, човек го спречаваш на автопа, ми кажеш, каде одиш, не знам, зашто одиш, не знам, што ќе правиш, не знам, што ќе радиш за тој човек? Тој ќе човек буде, не нормален. А муслиманот има визија, има цел. Ома халето и джинне, они се иляли јавуда. Не сум ги создал луѓето и джинните, освен мене да го пожал. Што е нашата цел на ова дунја? Да му робуваме на Аллах, се вачаја. Да му служиме на Аллах. Како ќе му служиме на Аллах? Ќе му служиме на Аллах со ибадет. Со ибадет на Аллах, се вачаја. Ќе му служиме на Аллах со ширење на динот на Аллах. Ќе му служиме на Аллах со ширење на овој дин на Аллах, се вачаја. Инне мин инасен. На вистина постојат луѓе кои се Аллахови робови. Јак битухум улем би ја ова шугада. Луѓе им завидуваат. И пејгамберите и шехидите. Зошто? Бидејќи тие луѓе пред Аллах Азза ва Джелле на судниот ден арамена би бин нур, ќе бидат на мимбери, на високи места, светлостни. И нивните лица нур светлостни. Јах биту во позитивна смисла им завидуваат, им любоморат. И пејгамберите и шехидите. Лога, кои се до луѓе? Дури пејгамбери, викате, ој на високо место, кој е? Хом у насу, а сега ми треко, ја Расул Аллах, си пум лена, Аллах пегамбер. Опиши ни ги кои се тие луѓе кои се на толку високо место, а не се ни пегамбери, не се ни ту шеди. И тога ќе рече Расул Аллах сал Аллах, да не се сарам на пекло. Рече Расул Аллах сал Аллах, алейхи ва сал Аллах. Рече тие се оние, кои се сакале во имена Аллах Азва Джелле, би гайри ансабин бейнаум. Тие се луѓе кои се сакале и седнувале заради Аллах, без да имаат некоја фамилиарна врска, ниту да имаат некој дуњалучки интерес. Тие се луѓе кои се внувале заради Аллах, правеле зијаре заради Аллах, се сакале заради Аллах, гавале заради Аллах. И затоа вели Аллах за Джелле во Куран, «Еле хилау бабухум ли бадина дур, илле муттапи». Тој ден, пријателите ќе биде душмани еден на друг, непријатели еден на друг, освен оние кои биле богобојазни. Оние кои тоа го правеле, тоа дружење го правеле заради Аллах за ваджелле. Па да го молиме Аллах за ваджелле, ова дружење да биде заради Аллах. Да постигнеме Аллахово задоволство. Да постигнеме Аллахова награда. Да го молиме Аллах за ваджелле, овој скуп, овој собир, да биде сведок за нас на судниот ден. Да сведочи за нас и да ни се најде на кантарот на добри дела, иншаллах.